професори од техничките факултети на Универзитетот Гоце Делчев денес беа дел од европскиот твининг проект развивање на соработка меѓу високообразовните институции, приватниот сектор и релевантните органи, кој го спроведува Министерството за образование и наука. Деканот на инженерскиот факултет и професор по роботика на Универзитетот во Верса и Франција ги пренесе француските искуства на соработка на универзитетите и стопанството со цел дипломираните студенти да бидат подготвени за пазарот на трудот. Во Франција стапката на невработеност на студенти кои дипломираат на техничките факултети е минимална, меѓу другото благодарение и на соработката меѓу универзитетите и компаниите. Македонските образовни институции треба да работат на воспоставување подобар линк со стопанството со цел да се развијат поиздржливи, попривлечни студиски програми кои ќе бидат дизајнирани според потребите не на професорите, туку на бизнис заедницата. Клаудија Хазис, координатор на проектот развивање на соработка помеѓу високообразовните институции, приватниот сектор и релевантните органи, вели дека проектот го реализираат заедно со тимови од Северна Ирска и Франција. Работилницата е насочена кон спроведување на процес на самоевалуација со цел зголемена релевантност на студиските програми во поглед на барањето на пазарот на труд, особено од инженерскиот сектор. Француските искуства на овој план се позитивни и универзитетите во Франција своите студенти добро ги подготвуваат за пазарот на труд. Работилница за твининг проектот за соработка меѓу високообразовните институции и компаниите денес беше реализирани за академскиот кадар од педагошкиот факултет. Професорот образовниот факултет од Универзитетот во Марсеј, Франција, вели дека голем предизвик е да се образуваат идните наставници да работат со деца, а фактот дека лесно ќе се вработат многу влијае врз квалитетот на нивното учење за време на студиите. Јас работам на ова поле и со студентите и со наставниот кадар на Универзитетот Екс Марсеј, кој што е еден од најголемите во Франција, а може би и во Европа. Мојата работа е да им помогнам на студентите да научат повеќе на оваа тема, да бидат сигурни дека добиле соодветен тренинг, соодветни компетенции, соодветни знаења, за да имаат можност да најдат вработување. Европскиот твининг проект е почнат од август минатата година, а сите активности треба да завршат за 14 месеци.